Со трактори и жив штит жителите на виничкото село Блатец го блокираа патот до локацијата и не му дозволија на инвеститорот Енерџи Лукс Доел од Штип да ги почне подготовките за изградба на мала хидроцентрала на реката Блатешница, бидејќи сметаат дека тоа ќе го прекине изворот за селските чешми, водата за пиење од реката и водата за наводнување. Имале неколку средби со инвеститорот кој останал тврдо на позицијата дека ќе ја гради хидроцентралата, повикувајќи се на добиената концесија од Министерството за економија. Нема пријавени нови случаи на заболени од морбили откако е прогласена ограничена епидемија во областа Кванташка депонија во Газибаба, соопшти Центарот за јавно здравје. За викендот се вакцинирани околу 100 лица, а наложено е на сите здравствени домови во државата приоритет да им биде вакцинација, односно ревакцинација во училиштата против морбили, рубеола и пародит. Во провинциите на Курдистан, во кои и Багдад и курдските власти тврдат дека се надлежни, денеска се одржува референдум за независност. Според очекувањата, милиони луѓе треба да гласаат на референдумот кој е значаен за историјата на териториите, но не и обврзувачки. Според Багдад и САД, овој референдум може да го дестабилизира регионот во борбата против Исламската држава.